Господине Давидковски, Уставниот суд го укина балансерот. Како вие ја оценувате таквата одлука и според вас какво законско решение е потребно во иднина за запазување на правичната застапеност? Па Уставниот суд, мислам, се знаеше дека ќе укине тие членови од законот за вработени во јавен сектор за администрација и правилникот, кој што навистина предизвика како алатка за правична застапеност, предизвика аномалии во нашиот правен систем. Едно од излезните решенија во тие закони повторно нешто да се стави како алатка, како при еднакви услови, например, согласно принципот на стручност и компетентност, кој што со устав е тој принцип исто загарантиран, при еднакви услови предност да имаат припадниците од помалите етнички заедници. Но слушам дека има и друга варијанта, дека се спрема посебен закон, по мене малку невообичаено, што колку члена ќе содржи и како би изгледало тој посебен закон само за правична застапеност. Така, еве некои од идеите околу тој закон кој што се подготвува, еве министерот Минчев практично тврди дека не треба да се брза со донесување на такво законско решение, меѓутоа дел од лидерите на вреди веќе излегоа со некои идеи да се подпишуваат изјави на нотар во врска со етничката припадност, односно граѓаните сами да се изјаснуваат. Како вие гледате на таквите идеи, можат ли тие да бидат дел од закон? Видете, сега ми е повторно пак назад би се враќали. Сега па кој е лично чувство националната припадност, се зашто да сиде на нотар и зашто повторно? Па тогаш и тоа беше и управилникот беше при конкурирање, се изјаснува за национална припадност. Сега повторно перпетум мобиле ке правиме, ке почнеме од почеток. И мислам добро што министерот Минчев кажа дека не треба да се брза. Јас мислам дека во пакет со овие, зашто они тамо 3-4 закона, не се само овие закони, министерството ги спрема, токму тамо треба да се најде решение за ова соодветна и правична застапеност на помалите етнички заедници во јавниот сектор. Добро, дел од политичките партии веќе негодуваа по одлуката на Уставен за укинување на балансерот. Наскоро овој суд треба да одлучува и за законот за јазиците. Можно ли е според вас ваквите одлуки да предизвикаат меѓуетнички тензии во државата? Мислам дека не би требало да предизвикува некои политички тензии, се да биде во рамките на и домашното и меѓународното право, така што предпоставувам сега знаете политички партии како политички партии, тоа они само да си го зголемат рейтингот во секој случај за нешто реагираат и кога треба и кога не треба, но тоа е нивно право, но сепак одлуките на Уставниот суд, мислам дека политичките партии најмалку се повикани да ги коментираат, сепак врсосно на тие одлуки и собранието не ги коментира, туку мора само да ги спроведе.